Teodora, da li je istina deka go prepliva Ohrid 14 пати? Па да, веќе ја заборавив затоа што имам престанато да пливам веќе повеќе од 15 години, меѓутоа од 92 и негде до 2008 година, го секоја година откако се возобнови, го пливав Охридскиот маратон, така да еден од најубавите маратони кои што секогаш ќе ми остане во спомените, меѓутоа ете времето помина, сега е сосема мојот фокус е на сосема друго место. Така. Да. А како ќе инструментираш малиот Марко што сега го приплива Охрид? Па што можеме Охридско освен езеро? како нели сите што би кажале дека стварно тоа е херојски подвиг на толкава голем, мислам на таа возраст на 12 годишна возраст капа да му симнеш на Така. детето, да. Да. Значи голем предизвик. Голем А го предизвик и имаш голем ли напор е сепак за таа. ти твојот предизвик и да ми објасниш кога беше тоа? Па тоа е уствари 92 година кога бевме онаков период кога се распадна Југославија и ние немавме баш буквално каде да настапуваме. Многу беше тој период некако за нас тежок, пливачите, и во тој момент, 92 година, се возобнови Охридскиот маратон и чисто беше со татко и со тренерот да пробам да го испливам. Меѓутоа, сето она што беше претходно тренирано, значи сите тие претходни години, без проблем 30 километри ги испливав и бев 16 годишна возраст, беше многу интересно, затоа што сепак бев малецка, на крај ме чекаше председателот, првиот председател на Македонија, Киро Григоров, и не знам, тоа беше чувство кое што до ден денеска ќе го памтам, и моментот кога го видов, до ден денеска сите ме зафркаваат за тоа, дека сум кажала добар ден председателе, а што да кажеш кога ќе видиш повозрасен човек, така да, да, и тоа Така е се. момент кој што секогаш ќе ми остане во сеќавања. А Да. ми гориме се омажи и тоа за пливач. Да. Или како да го кажам, бивши ватерполист или пливач? Па беше претходно ватерполист кој што ми се смееше, ме зафркаваше дека пливањето е многу досаден спорт, меѓутоа поради љубовта го смени мислењето и не е лесно, пливач. Да, и не е лесно да препливаш поради девојка 30 километри, па сега некој нека проба. Добро, сега малце ка направиме пауза, јас сакам да им откажам на нашите гледачи која е твојата професија во моментот, ама треба да влеземе внатре. Драги мои ексклузивци, сега ќе ви откривам која е уствари вистинската професија во моментот на Теодора Раптис. Мене малку ме е страф од бели мантили, ама тоа е тоа. Теди, можам така да кажам, нели? Сега си забен хирург. Точно, веќе па 12, И носиш бели да, мантили. 12 години работам како доктор, нели, по стоматологија. Тука сум со моите колешки. Оваа ординација постои 3 години, значи. Како се вика? ПЗУ Димеска Раптис, значи би сакала да си ја спомна мојата драга колешка, во едно и партнерка, да, Добро, доктор ќе Габи, викнеме моментот да, доктор Габи. и сакала да си ја спомнам и сестрата, Супер. сестра Маре, Три значи ние дами, сме, да. Бадете заби без проблем. Без проблем. Габи, која е теди кога работите, која е приватна? Теодора е еден многу драг лик, кој што ја познавате, од само ќе го потврди. Не секој ја знае приватно, и ние имаме таа чест да ја познаваме, и ми е многу драго. Теодора е едно скромно створење, ако можам така да кажам, што не сум сретнала... Кој од вас подобро вади заби? Теодора. Здраво, јас сум Теодора Раптис, вие гледате ексклузив на Еден ТВ и не се плашете од забар, затоа што ништо не е страшно.